Хуманитарните иницијативи се повеќе од добредојдени во пандемиското време кое го живееме. Насите ни треба зрак, светлина и надеж во доброто, во човечноста. Тоа овој пат ни доаѓа од гостивар од хуманитарната организација ДАВА, која спроведува проект за згрижување на бездомници или лица кои поради семејни проблеми и насилство не можат да престојуваат дома. Наместо на студено по улици, бездомниците зимава ке имаат покрив над главата и живеалиште. Изнајмивме два стана, посебно за машки и женски лица, со капацитет од вкупно 14 кревети. Бездомниците и секој кој има потреба од ваков вид на помош, како например некој што трпи насилство дома, избркано дома, може да ни се обрати и ние ќе го згрижиме. Ги покриваме сите трошоци за облека, храна и основни потреби. Во моментов имаме за солнето две лица, а во текот на наредните денови ќе згрижиме уште едно лице. Во иднина планираме да изградиме посебен објект за таа намена, како и поголема кујна за подготовка на храна за загрозени граѓани. Организацијата со својата народна кујна моментално обезбедува оброци за околу 250 сиромашни семејства на подрачјето на Гостивар. Помош може да добие секој на кого му е потребна, без оглед на националната или верска припадност. Нашите активности ги почнавме скромно, најпрво со поддршка од кругот на пријателите и блиските, а сега веќе многу луѓе и бизнисмени сакаат да помагаат и донираат. Нашата мисија е во Гостивар и околината никој да не остане гладен без оглед на нација или вера. Ние сме во постојан контакт со фирмите и за друг вид на помош што може да ја пружат. Така, неодамна во една фирма успеавме да вработиме маж и жена од семејство на кое 6 месеци му носевме храна. Овие хуманитарци изминатиот период обезбедија и дрва за огрев за зимава за 60 сиромашни семејства. Оние кои имаат потреба од помош може да се обратат во организацијата ДАВА на улицата Светозар Пеповски, близу објектот на Комуналец.